Јас сум Крис Иванов, роден во Прилеп и го напуштив Прилеп на 10 години со мајка ми и сестра ми да поеме во Америка да се го видиме таткото. А таткото излезе од Прилеп во 44-та година. И дедо ми во тоа време го тепаја и се му зеле. И јас бев растен во Прилеп 10 години со мајка и сестра, со баба ми. И решивме одвај да од Македонија не пуштеја и појдовме во Америка да се го видиме таткото и таму јас целиот живот го изживав. Во срцето секогаш ми е Македонија и Прилеп. Не можам да ја заборам. И се што можам во овие години во Америка јас правив за нашиот народ во Америка и решив да дојдам миналата година со целата фамилија да ја видя Прилеп и Македонија. Бевме во 6-7 градови. Ама всеки ден беше по 10 сати. И мојата фамилија се мрдна колку Македонија е исторична и јуба. А најпочему остана во срцето народот. И јадењето на македонци. Со ова година бев поканет на свадба во Скопје и реков, ај ке дојдам сам да се ги видам сите роднини што ми се во Скопје и во Прилеп. Еве, две недели уживам како like a king. That's, and I love the people here, I love the energy, and Бога ми, Македонија нема држава ваква во светот. Најголемата имиграција во Америка е во Мишиган, околу Детройт. И има 2-3 генерации. И другите нови сега има многу дојдено во Детройт. Има две цркви, and it's beautiful. Ама Америка е друга. Други закони, друга систем има. Системот тука е стар и треба, Бога ми, да се totally трансформира на нов систем за овај народ има future. Много интересно, кој човек што е го напуштил Македонија во овие 50, 60, 100 години, кај што оди, станува нешто. Успех ми е. И зато овај народ тука стои, седи, ама ништо не може да направи. Јас, Бога ми, сите храни ги бендисувам. Еве за 12 дена само печени работи јадев и реков доста ми е. Сега 5 кило. 5 кило за 12 дена. Рибата од овде што ги имате е нема таква во целиот свет. Овие последниве 40 години сум консултант во Америка на големи компании. И бев многу инволвиран за 10 години од 97 година до 2006 со една организација што се вели MPO, Македонска патриотическа организација. Thank you for allowing me to say this. Very unexpected. Да, се сретнав на улица. Јас чудев на пазар ме пуштија да појдам да го видам, Марк.